Скоро 20.000 македонски граѓани од минатиот петок до среда ја поминале границата со Србија, покажуваат официјалните податоци на МВР. Се претпоставува дека многумина од нив биле таму да се вакцинираат, откако северниот сосед ги отвори вратите за вакцинација за странски државјани без претходна пријава. Но стравот настана кога министерот за здравство Венко Филипче објави дека 28 годишна девојка добила тромботична реакција по примена вакцина на AstraZeneca во Србија и ја стопира вакцинацијата за лица помлади од 60 години, пошто најави дека ќе бидат внимателни и ќе чекаат се додека не добијат официјален став од Европската агенција за лекови. Имајќи го се ова предвид, имајќи ги предвид ставовите на овие сериозни агенции за лекови, Германија и Канада, ќе бидеме внимателни и ќе видиме у која насока ќе продолжиме. Искрено верувам дека ќе се потврди уште еднаш дека бенефитот од вакцината во смисла на тоа да ризикот да се заболи од тешка форма на ковид е многу поголем од ризикот да се добие некаква таква компликација, дека ќе може да продолжи. На повторно ќе кажам, нема да избрзаме, дефинитивно ги чекаме сите препораки од официјалните институции. Граѓаните масовно побараат спас со вакцинирање во Србија, бидејќи Македонија не успеа навреме да им обезбеди заштита од опасниот коронавирус. Еден од нив е и новинарот Љубиша Николовски, кој со семејството на наговор на своји колеги од Белград отпатувале без претходна пријава да се обидат да се вакцинираат. Отишле со резерва дека ќе успеат, но вели се изненадиле од тоа што го виделе, почнувајќи од приемот до самиот процес на вакцинација. Се изненадивме на тоа што веднаш на влезот на рецепцијата имаше 10-20 млади луѓе кои што беа облечени во комбинезони и маски и кои што не упатуваа, ако веќе имавме пополнето согласност за вакцинација, или па оние што нема, македонски и српски граѓани, им помагаат да го пополнат тој формулар. Откако видоа дека имаме, видоа дека сме македонци, рекоа продолжете понатаму кај лекарите. Веднаш дојдовме пред некоја голема просторија, бидејќи во хала, 20 кабини, повелете во кабина 11, повелете во кабина 15, со сопругата не поделија една анамнеза лекарска, дали боледуваш од хронични болести, дали имаш проблеми, нема, продолжите понатаму. Следниот чекор беше еден друг дел од салата, каде што имаше 50 можеби бироа, за кои што седеа вработени со компјутери и печатар. Значи не чекаме ни секунда од, како да ви кажам, ни минута. Им дадовме пасош, каде сте од Македонија, не заведоа, продолжете понатаму, не упатија во една од кабините за вакцинирање, не боцна, излеговме 15 минути, после тоа не замолија да сочекаме да нема некакви проблеми и заврши приказната. Како да ви кажам, беше организирано супер, беа љубезни супер и гледам дека сите се чудат на љубезноста од зашто и на самата организација. И завршивме и си дојдовме назад во Скопје. 4 месеци откако светот и Европа започнаа со масовна вакцинација против COVID-19, нашата држава не успеа со сопствен напор да обезбеди вакцини. Од многуте најави, разни датуми и ветувања немаше ништо. Стигнаа 8.000 вакцини од Pfizer, донација од Србија и 3.000 од Спутник од Русија, наменети за здравствените работници. Силно погодената економија мораше да се снаоѓа. 2100 луѓе како приоритет од 1000 компании се вакцинираа во Ниш преку Стопанската комора, а во организација на Коморскиот инвестициски форум. Стопанската комора на Србија обезбеди 10.000 вакцини за компании од 6 држави од Западен Балкан, чии економии се зависни едни од други. Побаравме од компаниите да ги лоцираат како приоритетни лицата кои што се распоредени на работни места кои што имаат контакт со многу лица. Тоа е од аспект да се превенира ако евентуално се појават заболувања, да не мора да се затвараат цели производни погони, односно контакт центри, каде што би можело да се доведе до понатамошно ширење на вирусот. И вториот аспект е лица чие што работа е неопходно поврзана со патување, тоа ни е најмногу фокусот на извозните компании,
каде што за да може да ги остваруваат тие трговски односи со странските пазари за определен круг на лица кои што работат во тие сектори, потребно е да им се обезбеди отворена можност да патуваат. Треба да се гледа од аспект на сите 6 држави во регионот, затоа што заеднички ја спроведувавме. Македонските собственици беа во Ниш, меѓутоа многу е голема бројката на стопанственици кои што паралелно беа имунизирани во Белград. Значи вкупната бројка речиси 10.000 луѓе од Босна и Херцеговина, од Црна Гора, од Албанија, од Косово, значи целиот регион, заради тоа што токму во таа насока си активностите кои што ги спроведуваме во Коморскиот инвестициски форум. Едно од основните мотото под кои што е основана оваа асоциација е еден регион, една економија, што значи ние нормално мора да сме свесни дека нашите економии се како врзани садови. Истиот викенд поголемата навалица во Србија во неделата на 28 март пристигнаа 24.000 дози на AstraZeneca преку Ковакс механизмот и уште 3.000 за ревакцинација од Спутник. Власта со радост ги пречека вакцините и 3 дена подоцна започна вакцинацијата за лица над 77 години во здравствените домови во државата. Во исто време започнаа подготовки во салата Борис Трајковски за масовната вакцинација. По ова следуваше нова донација од 20.000 вакцини и уште толку за ревакцинација, повторно од Србија. Според најавите, вакцините за заостанатите здравствени работници и за ризичната инфраструктура, вработени во МВР, АРМ, медиумски работници, новинари, вработени во градинките, на патарините. И јас како председател на владата, министерот за здравство, другите министри во владата, вртиме телефони на секаде по светот. Се трудиме да донесеме час поскоро вакцина во нашата земја. Прво беше важно за здравствените работници, но после е важно секако за повозрастните луѓе, за хронично болните луѓе. И сега кога стигна овие 24.000, лично замолив председателот Вучич пред неколку дена да направат напори ако е возможно, како што насекаде се обраќаме во светот, за да немаме празнина во континуитетот на вакцинирањето, барем овие 20.000 со пута 2, односно со плюс 20 од втората компонента, за да го запазиме континуитетот на вакцинирањето. Затоа ова е life saving, односно излегува во вистински момент пријателска Србија, самиот Чекор е великодушен. Политиката, која на почеток беше водилка, од која земја производител да се купат вакцини, но и неснаоѓањето на власта да ги набават, одиграа клучна улога што земјава остана без вакцини против COVID-19 во третиот најсилен бран. Граѓаните оставени сами на себе пробуваат да се снајдат во друга држава за да се заштитат себе и своите блиски, исто како и компаниите без кои економијата ќе замре. Зошто во Србија, во Белград? Затоа што во Македонија имаше многу чести извинувања, најави, одјави дека наскоро ќе стигнат вакцините. Сега во сабота, па не во понеделник, па не знам во среда, но никако да стигнат. Немаше место за сите што бара и тоа ни е жал. Еден од следните потфати, односно активности е да се обидеме дали би било возможно во идниот период да направиме напади да организираме уште една ваква акција од следен тип, заради тоа што неопходно ни е што е можно побрзо да се придвижува процесот на имунизација во сите овие земји, за да обезбедиме и опстанок на бизнисите и опстанок на работните места, меѓутоа и да овозможиме во сите овие системи што побрзо економиите да почнат да се опоравуваат од кризата која што за жал се уште трае. Кога ќе има масовна вакцинација, ќе се набават ли конечно поголема количина на вакцини, се сериозни прашања на кои нема одговор. Има ли план, стратегија, колку проценти од населението ќе се вакцинира, кога ќе дојдат на ред хроничните болни, младите луѓе со ризик, помладата популација која го шири вирусот? Никој не кажува. Донациите се добре дојдени, но не се решение. И тоа треба да има импулс на здравствените власти дека нивните обиди да дојдат до вакцини се фијаско. Пандемијата одзеде многу човечки животи, многу од заболените се уште страдаат од компликации, а вакцините се уште недостижни за широката народна популација. Арцовски, вие се вакциниравте во Србија и
велите дека добро се чувствувате, немате никакви проблеми од она што разговаравме, но проблем во Македонија настана со тоа што се забрани практично AstraZeneca и вие се вакциниравте со AstraZeneca во Србија. Прилично контроверзно всушност. Има тука еден емотивен и ментален ролер костер за сите, бидејќи паралелно се забранува во некои земји, Европската медицинска агенција потврдува дека е наводно безбедна. Јас сум многу загрижен за тоа, бидејќи не постои вакцина која нема нус ефекти и која нема во мал дел посериозни последици. Па и вакцините кои порано сме ги примале за грип, за рубеола, за морбили, исто така имаат волкави или поголеми проценти на нуспојави и нус ефекти. Во моментот мислам дека е важно да се постигне имунизација што е можно повеќе, за што е можно поголем дел од луѓето. Јас не сум во приоритетните групи, па одлучив да искористам можноста во Србија. Така што не сум јас многу загрижен околу тоа која вакцина ќе се приме, мислам дека сите се окей, сите се безбедни. Треба да се следат условно речено научните протоколи за проверка на ефикасноста на вакцините. Ја мислам дека овие поголемиот дел од вакцините кои се под надзор на Светска здравствена организација и Европска медицинска агенција се под таков научен надзор. Да. Околу AstraZeneca само да дополнам дека има забрана за лица, за луѓе кои се практично под 60 години, останатите категории без проблем ја примаат, но ова предизвика самото вакцинирање во Србија предизвика прилично, да го наречам некаков политички потрес, но навистина. Председателот Пендаровски и министерот за здравство Филипче си разменија канонада од тешки обвинувања. Пендаровски кажа: браво за Србија, благодарам за Србија, но ова е срам за државата, целејќи на вакцинирањето на македонските граѓани во Србија, додека пак Венко Филипче го обвини дека практично не учествува воопшто во набавка на вакцините. Пендаровски пак му врати дека не е точно, неговиот кабинет активно учествувал во тоа. Вие сте политички аналитичари заради тоа и ние сме во моментот во една висока политичка тензија, бидејќи процесот на имунизација кај нас почнува малку подоцна од процесот на имунизација во другите земји. Како што цело време тврдам, тоа е привремена ситуација. Еве веќе во мај во Македонија има најава дека ќе стигнат неколку стотици илјади вакцини и дека тој процес ќе се изедначи. Веќе нема да стане, веќе во првиот квартал на 2021 нема да стане важно кој побрзо има пристап до вакцини, туку кој е подобро организиран да ја спроведе имунизација. Од тоа ќе зависи кој колку ќе биде безбеден. Што се однесува до вакцини во Србија, видите, јас на тоа не гледам на никаков драматичен начин. Не гледам дека е страшно да се вакцинираш во Србија или Македонија да прифати донација од вакцини од Србија, или дека е тоа нешто поразлично од тоа Македонија да прифати донација од вакцини од ЕУ. Македонија цело време добива помош од ЕУ, од ИПА и така натаму, и на ниедна од тие други помоши не смета како нешто страшно за државата, само на вакцините од Србија. Мислам дека повеќе затајувањето на ковакс механизмот и дозволувањето на западните стратешки партнери на Македонија овде да се одвива некаква геополитика преку вакцините, приморувајќи ги овие земји Србија, па сега и Македонија, да се свртат кон алтернативни канали за набавување вакцини, дека е тоа повеќе нешто што може да не загрижи, за кое треба да разгледуваме понатака како ќе се одрази на нашата прозападна условно речена ориентација. Инаку овие мали кошкања околу тоа кој е виновен што малку доцнат вакцините или не, ги сметам за дел од политички фолклор, и мислам дека тие ќе поминат по наредните 2 недели кога ќе почне масовната имунизација. Ви благодарам, Марсовски. Докторе, буквално цела Македонија или половина Македонија, докторе, е преселена овие денови во Србија, во Белград и во Ниш, сите одат на вакцинација. Како е ситуацијата? Дали е се под контрола? Дали е се добро организирано? Имаме извештаи и од нашите колеги, но и од луѓето кои се вакцинираат дека се тече, се одвива безпрекорно, одлично. Знаете како вакцинација е баш поред моја ординација, има јако пуно луѓе из Македонија, пуно македонски автомобила. За сада е све ишло како треба. Било е доста добро организовано, nije bilo problema posebne vrste, nije bilo nekih niti incidenata, niti bilo čega
osoblje koje vakciniše dosta ljubazno, tako da ni tu nisam čuo da se bilo ko žalio. Tako da čini mi se da sve ide kako treba, da sve ide odlično. Знаете што, докторе, од денеска, од среда, практично се забрани вакцинирање со AstraZeneca во Македонија за особи кои се под 60 години, следејќи ги упатствата всушност, следејќи ја практиката од Германија. Но во Србија продолжува вакцинирање и секако и во Ниш и во Белград вакцинирање со AstraZeneca. Како го објаснувате тоа? Највише луѓи кои су вакцинисани AstraZeneca вакцином се налази у Британија. Они нису пријавили да постоje неки посебни проблеми, нису пријавили да има уопште проблема со вакцином. И мислим да ми следимо тај неки став njihov, gde je najviše ljudi vakcinisano i gde nema prijavljenih problema. Jer znate kako, kada se pogleda statistika, broj tromboembolija se normalno, u normalnom, znači u ljudima, kod ljudi normalno, nevezano za vakcine, dešava negde 1 do 2 slučaja na 1000 ljudi. Ovde je prijavljeno 37 tromboembolija na 17 miliona datih doza. To je dosta manje od tog broja. Savršeno je jasno da sve mora da se ispita i Nemačka je zaustavila dok kompletno ne ispita, dok kompletno ne vidi da li eventualno postoji neka veza, jer je primećeno je da je došlo do venske tromboze koja je mnogo češće kod žena nego kod muškaraca i to kod žena koje su uzrasta od 20 do 60 godina. Onoga trenutka kada ispitaju i kada izađu sa nekim zaključkom, kada vide da li je to zbog vakcine ili zbog nekog drugog razloga, vakcina će se ili nastaviti ili obustaviti. Ali kažem, tu gde je najviše vakcina dato u Britaniji, takve probleme nisu prijavili. Докторе, има разни теории, но сериозните светски медиуми имаат објаснување зошто всушност има вакви забрани, односно контроверзи околу AstraZeneca. Претходно беше забрането вакцинирање за особи над 65 години. Сега е забрането под 60 години. Објаснувањето на одредени медиуми, аналитичари, сериозни, проминентни научници е дека всушност станува збор за вистинска војна на индустриите, на фармацевтските индустрии и порака до одредени фармацевтски индустрии, доколку продавате лекови, во случај вакцини кои се прилично ефтини, тогаш имате ризик всушност да започне ваква војна и вашите вакцини, вашите лекови да бидат забранети. Да, знате како, таа AstraZeneca вакцина е најефтинија на тржиште. Не само што е цена најмања, ту е негде валјда $4, мислам да е вакцина с njom, него е Оксфорд кој е устари створио ту вакцину, поставио услов AstraZeneca кој е дистрибутер вакцине, да цена вакцина не сме да буде веќа од трошкова производња. Значи да ту не сме да се први годину дана, наравно, да не сме да се урачуна ништа sem onoga što se stvarno potroši na proizvodnju. I onda ta vakcina jeste zbog toga najjeftinija jer nije uračunata ničija zarada to. I sad znate kako, ja nisam ekonomista, ali vidim da sve više ima takve vesti da se u principu radi više o politici nego o nauci. Jer kažem, opet ono što se desi na jednom mestu mora se desiti svuda na drugim mestima. Ako se ne dešava tamo gde je najviše vakcina upotrebljeno, onda teško da može da se desi tamo gde je najmanje dato doza. Ili je neka greška kod njih u davanju, ili greška u čuvanju i to isto može da se desi. Ili su nešto drugo pogrešili pa je zbog toga, ali generalno mora da se prati tamo gde je najviše doza dato. Znači to je ono podatak koji imamo i kojim raspolažemo. To je ono što je najmerodavno.
Докторе, вие ќе продолжите да ги вакцинирате македонците, предпоставувам, со AstraZeneca, иако во Македонија е забрането. Но што ќе се случи ако има нус појави, ако дојде до несакани ефекти од AstraZeneca, вакцинирани во Србија, а граѓани на Македонија? Кој ја сноси одговорноста? Знаете како, питање одговорности и питање политике, то се веќе нека друга питања, кои нису претерано везана за саму науку и за саму вакцина. Та AstraZeneca Оксфорд вакцина е прошла врло ригорозно испитивање. У тој треќи фази било е више од 30, мислам да е 37, не држите ме сад за тачно за бројку, али 37.000 људи е испитано и они су дали велику и подребну документацiju. Били су, чини ми се, најискрени у своим подаци. Они су едини рачунали, рецимо, асимптоматски случаеве, и njih su ubrajali one ljude koji su se razboleli nakon vakcinacije, dok su drugi uglavnom računali samo one koji su dobili teške forme. Znači, baš su se potrudili da daju sve. I kada se pogleda njihova dokumentacija, veoma je obimna, veoma je precizna i u toj trećoj fazi se nisu se dešavali ovakvi problemi, odnosno dešavali se isto kao i kod drugih. I kod drugih je dolazilo do tromboze, do tromboembolije, dolazilo i do smrti, do svega je dolazilo, ali recimo primećeno je da je i u placebo grupi, znači oni koji nisu primili vakcinu, čak procenat umrlih bio veći nego kod onih koji su primili. Jer isto, zato i služi ta ispitivanje da se vidi tačno kakav je efekt u odnosu na one koji ne primi, a misle da su primili, zato se i daje placebo, znači praktično, recimo nije voda, ali bukvalno kao da se da voda i vidi se kakav je efekt. Kod Pfizera, recimo, to se sećam, bilo je 7 smrtnih slučajeva u trećoj fazi, 4 su bila u placebo grupi, 3 su bila u ovoj grupi gde je data prava vakcina. Što govori da uzrok smrti nije bio zbog vakcina, nego se normalno dešava. Tako i kod ovoga. Tromboza je primećena, čak u toj trećoj fazi više je bilo kod drugih vakcina nego kod AstraZeneca. Možda i sad ima više, ali se u AstraZeneca nekako više priče došla je pod udar. Mada kažem, to po teoriji, po tehnologiji spada u odlične vakcine. Takva vakcina se primjenjivala protiv ebole, još uvek se primenjuje. Radi se o vektorskoj vakcini gde se putem drugog virusa, adenovirusa, ubaci jedna informacija u ćelije. Nekako mehanizam sam toga kako bi došlo do tromboze praktično je neobjašnjiv. Ono što neki pokušavaju da objasne da možda dolazi do imunne reakcije, pa se zbog toga stvara tromboza, onda bi to značilo da ako bi došlo do infekcije COVID-om, da bi ta reakcija bila više hiljada puta gora i da bi onda došlo sigurno do tromboze, tromboembolija, smrti pacijenta. Tako da i to nije baš neko potpuno objašnjenje. U svakom slučaju, to se prati, vidjet ćemo i kakva su nemačka iskustva, kakva su njihova istraživanja. U Engleskoj u Britaniji se vrlo efikasno prati, vrlo pomno se prati, prate se efekti, recimo mislim da je bukvalno svi koji su primili u Škotskoj da su ispitani, da su im urađene antitela nakon toga, da su sve negativne reakcije, sve nuspojave, sve obične pojave kao što je recimo bol u mišiću, da je sve to popisano i objavljeno, što je u svakom slučaju za pohvalu. Šta će tačno dalje biti, to znate kako da se ne bavimo predviđenjima, da vidimo šta će ta regulatorna tela, do kakvog će zaključka doći, pa ćemo onda i mi znati bolje. Докторе, значи, македонските пациенти sejedno колку години имаат, вие ќе ги примате во Ниш и ќе бидат вакцинирани со AstraZeneca? Па надам се да е тако. Ако веќе имamo вакцина која можемо да понудимо нашим пријателима, надам се да ќе се тако и наставити. Добро, јас ви благодарам за овој разговор. Хвала.